Благодарам. Господине Оливер, не ми одговоривте на ниту едно прашање. Не знам што има заедничко и не држи никаква вода оправдувањето да тепате маскирани учесници на карневал во Вевчани, а да немате ниту една санкција на оној собир во Штип на владините функционери. Велите, ќе го казнувам секого неселективно, па еве подопрен глас ако има таква можност, затоа што не го познавам добро тој делокруг од Министерството за внатрешни работи. Јас ве пријавувам вас. Има забрана да не се групираат повеќе од 4 лица на отворено. Вие во затворен ден, пред некој ден, во СДС Мохрид и држевте партиски состанок. Еве постапете по тоа. Превземете одговорност и постапете по тоа. Вас лично ве пријавувам. Понатака читавте некои бројки. Не сакам да заземам дел од дискусијата, да ги читам корона бројките, само ќе кажам. Над 90.000 луѓе вкупно заразени и се приближуваме до бројката 3.000 мртви. Зборувате тука, овој бил санкциониран, вака се справивме, онака се справивме, еден месец. Еден месец во држава не сте можеле да лоцирате дека има болен од новиот сој на коронавирусот. Еден месец. Дознаваме по 30 дена, кога човекот веќе оздравил. Колку време не одговоривте, а подготвувавте оваа акција? Затоа што таа акција беше координирана и испланирана. Не може специјални полициски сили да бидат распоредувани и така синхронизирано да настапат против невин, ќе речам, и говорак народ. Вие се однесувате така со граѓаните на Вевчани. Во Охрид исто така имавте одреден испад со граѓаните на Ѓорчепетровското село Орман, ама во Нижеполе не реагиравте. Не реагиравте ни во Штип кога имаше прослава. Господине Спасовски, вие сте синоним, лично, како лик и како министер во Министерството за внатрешни работи, за политичко злоупотребување на таа служба и служите само како маша за местење на избори и за присилување на гласачи да излезат и да гласаат. И затоа сте поразен на парламентарните избори и во 2016 и затоа сега. И вие спомнавте некои состаноци со луѓе од Грција. Јас за тоа не знам. Ама вие знаете, и ние знаеме, и народов знае што правевте на последни избори во изборната единица 2 и пак бевте убедливо поразен и пак ќе бидете поразен. Немам дополнителни прашања, ниту па сум задоволен од одговорот. Благодарам.